кога сме кај Олимпијските игри, тоа е врвното спортско случување, од кое што сакаат да бидат дел сите оние кои што се спортисти. Двајца такви имаме, спортисти се, да видиме дали има целта да бидат дел од Олимпијските игри. Гости во Македонија наутро, ракометарите со кои почнува традиционално секоја година. Милан Лазаревски и Едвин Омерагич се тука во студиото. Добро утро. Добре дојдовте. Добро утро. Долго време веќе сме научени да ни стартува годината со големо надпреварување, ракометно, традиционално, во месец јануари. Па, вие сте релативно млади. Каква е возбудата, кај вас пред настапот на континенталната сцена, и веќе почнеме со Милан? Наистина, чувството е прекрасно да се биде, поготово за мен, ова е второ големо надпреварување, првото баш, каква случајност беше и 2019, исто така Германија, но сега се надам во некоја поголема улога. Мојата ќе биде во репрезентацијата, стварно. Мислам дека чувството е прекрасно и со нетрпение го чекам почетокот на ново првенство. Едно или две или три, не е небитно колку, секогаш треба возбудата, позитивната возбуда да биде присутна кај ракометарите, дали е така еден? Така е. Државниот дрес, химната, знамето, тоа се нешта кои што поготово за млади мотивира. Играчи од кои што нашата селекција е составена за овој собир, мислам дека имаме сите огромна желба за докажување бидејќи има играчи како што сум јас на кои што има ова прво големо надпреварување. И верувам дека таа желба за докажување прво меѓу себе ќе придонесе да ние го извадеме и дадеме нашиот максимум и успееме да ја представиме нашата држава во најдобро можно светло. Млади и стари во спортот одамна нема, има добри и лоши, сега тоа лоши малку делува, меѓутоа демотивирачки, меѓутоа ете да кажеме искусни и понеискусни. Како го оценуваш нашиот состав, подготвен ли е да се носи со предизвикот? Франција, Германија, Швајцарија. Апсолутно, јас моментално, иако не сме премногу време заедно, значи поминува само можеби колку 10 дена, 2 недели максимум кои што сме заедно сите, но без разлика можеби на харите не делуваме како најискусната репрезентација во оваа група, можеби сме најнеискусната репрезентација, но немојте да воопшто да се доведе до прашање моментот дали моментално оваа репрезентација е кадерна, мислам дека има играчи кои што исклучително располагаат со квалитет и мислам дека неискуството во нова такмичење, поготово дека ќе биде надокнадено со најголема желба и мислам дека тоа едноставно ќе биде анулирано и дека нема да се дојде до израз воопште на терен нашето навидумно неискуство. Да го напишевме овој одговор, немаше вака да го напишеме, го баравме токму тоа и добро е што доаѓа од еден млад човек, што доаѓа од еден спортист кој што треба во иднина да го носи државниот дрес. Не е круцијално ова надпреварување, меѓутоа дајте се од себе, нека биде вашето најдобро, последното нека биде уште подобро. Имате ли некакви очекувања, имате ли некаков страф од имиња или едноставно влегувате сите сме составени од крв и месо, па што мислам, биде нека сам биде? Ја прочитавте групата Франција, Германија, Швајцарија, тоа се три големи репрезентации. Имаме еден од главни Швајцарија, зони што не е позната, е силна ракометна репрезентација во последните години. Да, треба да знаат гледачите. Давидум вака не делува, меѓутоа треба да знаат. Имаат играчи кои што се активни на европската сцена силни клубови повеќе од 10 години. Го имаме главниот конкурент за освојување на медал на ова првенство Франција и мислам дека самите имиња кажуваат ние со каков предизвик треба да се соочиме на ова првенство. Меѓутоа, иако сме, ајде да кажеме на хартија, најслабата репрезентација или најмалце се очекува од нас, ќе го дадеме нашиот максимум. Направивме една атмосфера сега на припреми во Србија, каде што го зголемивме респектот меѓу нас кој што го имаме, почнавме да се почитуваме на многу повисоко ниво, бидејќи видовме дека секој истото го сака на ист начин. И верувам дека тие големи репрезентации за нас, како што ние збориме дека они се добри, тие нас не подценуваат и мислам дека би имало простор да покажеме заби, да покажеме дека и ние сме и они се луѓе од крв од месо, иако сме underdogs. Ако може да се надоврзам на Едвин, ако не е проблем уште. Многу за тоа те викнавме. Актуелна тема, Нептен беше и на припремиве нонстоп, значи се врте и мијата Германија, Франција и Швајцарија и нонстоп секогаш одека ќе се споредувам бидејќи сепак тие ни се на спортивници. Ја на пример и секогаш не прашуваат и што ли ќе кажеме ако не прашаат и на интервјуа и за изјави. Ја на пример не сум некој најголем љубител на прогнози пред утакмици, зашто од причина дека ова е колективен спорт, има премногу фактори
кои што се зимаат у предвид, за кои што ќе се одредат ниско од една утакмица. И тие фактори се идентично апликабилни и на противник кој што е далеку посилен од тебе, и на противник кој што е на твој ниво, и на противник кој што е далеку послаб од тебе. Затоа мислам дека моце е било така неблагодарно, викам да дам уште сеа прогнози, но на крајот од денот ипак одиме да видиме до кај сме со апсолутно кремот, значи самиот врв од европскиот ракове, значи претенденти за медали на секое првенство. Веќе кога играме, барем да играме со Франција и со Германија. Значи апсолутно, и мислам дека ако више треба да поставиме црта, да повлечеме до кај моментално се движи, у која линија, која тракторија на македонскиот ракомет, тоа да биде со Најдобрите на цел свет. Така, и најуспешните. И... Не мора да се моментално најдобри, меѓутоа се меѓу најуспешните. Најтрофени. И моментално предизвикот е апсолутно добро дојден. Не само кај мене, мислам дека подеднакво и кај сите играчи и стручен штаб. Само силно, ќе кажеме јако во жаргон, само силно, само вака, нека трае тоа од сега па до 10-ти, до првиот настап, па нека трае до крајот. Дај Боже што подолго да останете. Во Германија, многу фактори, меѓутоа го немаат факторот Лазаров во составот, ниту една од овие репрезентации. Добро, се имаат силни имиња, имаат силни активни ракометари, да не се лажеме. Меѓутоа, Кирил Лазаров е селектор, Кирил Лазаров е човекот кој што покажа храброст да направи сериозен рез, кој што си дојде и природно, меѓутоа тој се охрабри да го направи и да ве воведе вас младите во тешките води, нема кажеме матни, тешки нека бидат. Како се сноѓате? Го примате ли она што некогаш рекордерот на голови во Лигата на шампионите на Европското, на Светското првенство го носи во себе и ви го дава како товар? Знаеки го, Лазаров, тој е немилосрден на тренинзите и воопшто во барањата. Така? Па мислам, доколку еден тренер тоа го нема, не може да се створи некоја релација тренер-играч, каде што играчот ќе има респект, страво почит према тренерот и каде што ќе сака и ќе може да го извлече најдоброто од својот играч. Значи, Кирил како тренер да може делува дека е, како го опишавте вие, бескрупулозен, немилосрден, да, меѓутоа само додека е таму. Меѓутоа самото знаење кое што го има му дава дозвола он да проба да го извлече, да проба да го извлече најдоброто од тебе на негов начин. Мислам, секоја индивидуа е различна и секој човек има различен начин на функционирање и комуницирање. И јас, а верувам дека и Милан, тоа потполно го имаме прифатено и сме спремни да се соочиме па и со него, и со неговите очекувања од нас, за да докажеме дека вредиме и сме достојни за да представуваме нашата држава. Лазаров го има тој легитимитет кој што го стекнал со годините. Не случайно го споменав, ќе го поздравиме во ова прилика, ќе му честитаме нели празници и нему и на сите наши ракометари, на цела онаа генерација која што не направи горди, и на сите пред нив, и на Пепи Манасков, и на сите што ќе дојдат. Неслучајно го споменав Кирил Лазаров како фактор. Колку она што тој го постигнал во кариерата ви е мотив вам? Па добро, ипак не треба премногу се трошат зборови за тоа што значи Лазаров за македонскиот спорт, општо конкретно за македонскиот ракомет, значи е апсолутно најголемите височини му се достигнати и му се дел од неговото CV и апсолутно тоа. Неговите како му влијае кој се однесува на тренерот Кирил Лазаров, а не ракометарот Кирил Лазаров, но факт е дека тој има победнички менталитет, тоа би било круцијално и мислам нужно за да би постигнал таков успех како што би постигнал, и тоа го пренесува во неговиот концепт, во неговиот начин на кој што тренираме, на начин на кој што бара ние да се однесуваме и каков да ни е приставот према тренинзите и се што спаѓа во описот на работно место, што е ракометари репрезентативци, но ментално. И можам да кажам дека целата екипа стои позади него, веруваме во тоа што он го работи и мислам дека несомнено ќе во одреден момент ќе се покаже на терен и на утакмица. Нека биде тој и сите оние поранешни ракометари и сите работници од ракометот кои што се во стручниот штаб, кои што се во федерацијата и кои што ќе ве бодрат, нека биде Кире само персонификација на она што го бараме, односно го очекуваме од македонскиот ракомет. Ви благодариме што ова утро бевте гости во Македонија на утро. Милан Лазаревски и Едвин Омерагич, храбро само дечки, само храбро на европското првенство, луѓе се луѓе. Мотивацијата ќе биде пресудна, да знаете, психологијата. Благодариме што одвоевте минути.